Ja се викам Айрис, роден сум во Љубишта. Љубишта е село близу Призрен. Сум завршив виша педагошка школа у Призрен, затим едукативни факултет, исто у Призрен. Сега сум на мастер студије на катедра за книжевност. Имам од деца, две деца, черку која е удата и сина кој се сак брго оженив. Стар баба сум, од черка имам пет внучича, од сина една онука. Син ми исто завршава економски факултет, треба да брани мастер тема. Снаја исто е на филозофија и она припрема дипломски рад. Така да све што работамо, парен идев на школа. Љубишта е село северно од Призрен, број околу 4000 становника, има околу 800 куќе. Живар во Љубишта е мешовит, има бошњачки, албански, турски и понекој ромчак, тако купува в плацеви и се настанеле тој. Наш језик се вика нашински, се збори у Драгаш, у Жупа доле и у Подгора. Љубишта припада Подгори, поред Љубишта у Подгори спада и Грнчаре и Скоробишта. Језик е словенског типа, ми га називамо нашински, диалекат македонски или бугарски, така да разбирамо све словенски јазике кад зборимо.